Да, еве сме повторно назад после краткиот блок на реклами. Да продолжиме со нашиот разговор. Ете би сакала да започнам со колегата Дејан. Вие бевте таму на терен веќе уште неделата. Не само вие, туку мислам дека и новинарски екипи не само од Балканот, туку и од целиот свет, CNN, BBC. Буквално мислам дека бевме во епицентарот на светот во тој момент. Дејан, може ли да споделите каква беше ситуацијата во Кочани во неделата, понеделникот, нели сите денови додека известувавте од таму? Јас бев во понеделникот или во вторникот, мислам дека во Кочани. Мими колешката беше првиот ден таму на клинички центар бев. Мислам, еве, од она што досега сум го поминал како новинар во кариера, мислам дека по-тешка недела, по-тежок ден од денот недела во она што досега го имам работено како новинар сум немал. Ние бевме првиот ден, особено беше тежок. Сепак ти треба да се фокусираш, да ги дадеш информациите кои што се на граѓаните, кога ќе застанеш пред камера, тоа се треба да се исклучи, затоа што некој чека информација. А инаку, она што беше помеѓу кога се обидувавме да добиеме информации, па доаѓаа родители тука околу нас, затоа што првиот ден нит се знаеше кој каде, зашто е, подоцна излегоа и броеви кои што ги кажавме за да можат да се ги најдат блиските. И слично доаѓаа родители тотално избезумени, не знаат каде им се наоѓаат децата, дали им се добро децата и слично. Ако еве на други настани кога ќе се собереме и слично новинарите обично сме најгласни. Пред да започнат настаните, сега додека бевме таму колку бевме 12-13 сати бевме на предургентниот центар, таква тишина и помеѓу колегите не беше, значи буквално сите бевме скршени. Но сепак кога ќе започнуваат вестите, многу чести вестите, постојано ги аптейтиравме граѓаните со информации што, како, каде, зашто, секоја информација. Па имавме многу проблем која ја спомена Александра Прески етика, шпекулации лета од секаде. Значи од изутрин што како се слушна за тоа шпекулации имаше на секаде. Па колку што се боревме да ги кажеме информациите вистински кои што се толку требаше и да ги на некој начин и демантираме шпекулациите кои што се пушта, беше и предизвик и како да кажам скршени бевме од тага и сите ние кои што тоа го работевме. Мислам дека досега, не мислам, туку со сигурност тврдам дека досега сум немал, да кажам, потежок ден од неделата или потешка цела седмица она која што работевме како новинар. Се согласувам, ова беше еден многу тежок тест, посебно за сите новинари и некако мислам дека и не се зборува многу за емотивната состојба на луѓето кои што беа на терен. Да, вие сте професионалци, не само вие, нели сите новинари зборувам кои што треба да известуват и да ја пренесат информацијата, меѓутоа она што се случува психички со вас, затоа што вие сте таму, вие требаше да земете изјава, имавме многу револтирани граѓани, многу солзи, многу добро, собиривен, мислам дека па така и почна. Вие бевте на настанот кога се кршеше, мислам дека кога цело време кога се сруши кафичот, кога го демолира. Какви траги оставаат тие ситуации да ги посведочи? Па и не мора да ги посведочиш, ние што ги гледавме на телевизија некако не скршија психички. Потребен ни е снимателот на терен. Целата екипа буквално е оптоварена со она што значи емоција. Тоа емотивната состојба каква е? Кај тие луѓе, кај новинарите, кај професионалците, сниматели и новинари? Исто и ние сме од крв и месо. Мислам, кога ќе излеземе на телевизија, да, ние мораме да бидеме стабилни, мораме да бидеме објективни, мораме максимално да бидеме концентрирани на тоа што ќе го кажеме, затоа што особено во такви ситуации кога што цела нација ги има вперен очите во тоа што како и се случува, мора максимално да си сконцентриран за да го кажеш тоа што го кажуваш. Измеѓу во периодите ти снимателите, тоа што се случува додека ние застанеме да го кажеме и со сниматели, новинари, тоа постојано се врти, се баре информации, се гледа се и се што и слично, но мислам дека најтешкото доаѓа кога више завршуваме со работниот ден и кога седнуваш дома и више кога свети поминува низ глава што се случило, како се случило. И мислам дека тука е онака најголемата болка ја доживуваш уствари после целиот работен ден. Да. Инаку не беше воопшто едноставно, но еве, ако може така да се каже, целата наша екипа која што беше на терен, мислам дека беше највисокото ниво на задача. Така, секоја чести за целата екипа на информативна програма која буквално најетички, најпрофесионално известуваше за граѓаните, бидејќи сите знаеме сме свесни колку дезинформации за жал во вакви тажни моменти излегоа. Тоа беше едно од најголемите проблеми, предизвици кои што мораше постојано лета, а
треба да кажеш некој, затоа чекавме постојано официјалните информации кои што доаѓаат, тези проверени информации кои што граѓаните во тој момент треба да ги слушнат. И натака токму овој период кој што го како период кога настана, кој што спомнувавте по однос на емоциите и по однос на професионалност, тоа известување кое што морам да кажам, од она шумав можност да видам нашите поголеми куки дефинитивно на голема го исполнија тоа етичност, би рекол. Меѓутоа, колку народот е сплотен во самата трагедија и сето она што се случи во Кочани и начинот на кој што се изразуваше поддршка на семејствата на загинатите, желби за оздравување секако на повредените, тешко е со збор тоа да се ниту да се опише, ниту пак и поддршката е доволно. Меѓутоа, тоа што народот се обедини околу таа трагедија и болката е нешто што за нас треба посебно да прави горди како нација, а пак кога ги ставаме емоциите многу сум изреволтиран и морбидно изгледа кога за ситни, да кажам, не знам ни дали се политички поени, не само со дезинформациите кои што се ширеле, туку и она кое што сакаа се направи, е сосема лошо да го гледате од страна, затоа што ниту е моментот, ниту времето, ниту посебно, како што кажав преска, битна е одговорноста и правдата и тука не сме да имаме дилеми. Меѓутоа, овој момент добро е што не обедини, а морбиден е делот кога за ситни можеби нека се и политички бараме нешто да изгледа експлозивно или не знам како. Да, бараме сензација. Кирил, сакам да ве прашам затоа што оваа трагедија буквално не обедини како луѓе и многу не сближи со земјите со кои што не се сакаме во наводници и тоа го свативме дека политиката тука е таа која што можеби не одвојува, тоа нели некое општо мислење на граѓаните, затоа што нели во какви да сме односи со Грција, со Бугарија, со Србија, тие беа првите кои што застана до нас. Од човечен аспект ве прашувам, иако сте вие веќе вака во политиката, тоа беше една многу охрабрувачка информација за нас. Некако многу добро ни дојде сето тоа. Јас се чувствував одлично кога го гледав тоа. Најбитно е што ние како држава успеавме за многу краток период огромен дел од критичните луѓе покрај негата и интервенциите кои што ги имаат во нашите, сепак да не забораваме, на најголем дел се во нашите болници и добро се згрижени, меѓутоа соседите и тоа и за без финансиска надокнада, колку што имам јас информација, излегува први. Секако понатаму и буквално цела Европа без малку се уклучи еден огромен можеби тест не само за соседството наше, туку и за човечноста во Европа, кој што сите за среќа го поминовме и лично сум горд како човек на тоа и горд сум што нашите институции изреагираа на тој начин да може секој да добие соодветен третман оноку што се може. И ево поминати се 7-8 дена после несреќата, иако постојат критични пациенти, добар дел се ќе почнат како што гледаме да се враќаат во некоја еден вид на стабилна ситуација. Така да, она што кажавте, политиката дефинитивно ги одвојува луѓето и а пак во тешки моменти покажуваме една голема човечност од кога, ако не од најблискиот, мислам, како сосед. Да, дефинитивно, како што кажав, преубави информации, како што гледам еве и бугарските пратеници, мислам дека еден пратеник, не му го знам името, колку пари собра за нас. Прочитав. Колку се донирало крв, видов, затоа што ние, нели, Источна Македонија, Кочани е тука, имаме многу во Бугарија. Така. Во Грција, кој што ние непријател, грците колку први застанаа позади нас за србите, да не зборувам, и за многу други земји, нели сега ги спомнувам овие најблиски. Ги знаеме сите, меѓутоа дефинитивно тие кои што требаше први да изреагираат, мислам на Грција, Турција, Србија и Бугарија изреагира. И инста. Тука вклученост нормално постоеше нивниот државен врв во комуникација со нивните државни врвови со нашиот државен врв. И ево, тоа е многу позитивен дел од целата. Во цело црнило, во цела трагедија што и се случи на Македонија, ова е еден позитивен момент околу Балканот пред се, понатаму ако сакате Европа. Така, би сакала и Дијан да го прашам за она кој што го зборевме за известувањето, многу светски екипи веќе имаа новинари уште во неделата, ако не се лажам, значи само што дознаа за трагедијата уште во неделата ги пратија своите новинари. Колку имавте прилика да бидете заедно со оние новинари кои што буквално, како што кажав, од целиот свет веќе долетаа во Македонија и отидоа веднаш во Кочани и во Скопје исто така беа распределени пред здравствените центри. Колку имавте прилика да комуницирате со наши колеги низ целиот свет? Па имавме, генерално бевме заедно секаде каде што известувам, особено до денот кога бев во Кочани, таму беа и
од Euronews, Reuters исто беа дојдени неколку светски куќи, како што веќе кажал, ова вест го обиколи целиот континент го обиколи, а и пошироко, навистина за жал што е на таква вест обиколи, но беа тука колегите во максимална кооперативност беа со нас и секако информации кои што им треба дополнителни од тука полесно секако да дојдат преку нас ги прашува, бидејќи имавме ние повеќе контакти со институциите и слично, и мислам дека ете на некој начин и тие беа задоволни од како течеше соработката на терен, бидејќи колегите секогаш на терен без разлика дали сме од тука или од странство од каде има добра соработка, бидејќи информацијата е најценета и таа треба да се пренесе. Се работи во интерес на информацијата. Така, имаше и многу ситуации каде што наши колеги не од Македонија, туку и од странци дори буквално и покажа малку поголема емотивност, имаше и солзи од луѓе кои што не се од Македонија известуваат во Македонија, затоа што тоа сакам да кажам, тој човечен момент на крајот од денот проработува без разлика колку и да си ти професионалец во оваа ситуација. Така, не, мислам кој да дошол тука од странство, верувам и луѓето кои што таму го читале тоа или го гледале, верувам дека сериозно допрело и до нив, затоа што ова може да се каже едно од најголемите трагедии која што се случила во земјава, но сепак ете мора да се спомене и тој момент дека имаше дел и од странските колеги кои што на некој начин го злоупотребија целиот процес, кои што објавуваа видеа кои што не смеа да бидат објавени, каде што, како што споменав и претходно, тоа една приватност, особено околу погребот што се случуваше, кои што ги показија тие неколку беа медиуми од Србија и неколку ги имаше од странство, но генерално оние што се посериозни, поголеми куќи беа многу професионални во целата работа, но секако позади камерите емотивни. Да, како вие го оценувате тој момент, затоа што некако нели и апелот на Канал 5 телевизија да не се снима од местото на настанот, некако многу наши медиуми го испочитуваа, што е за секоја чест. Меѓутоа да, имаше и наши, иако се од Македонија, меѓутоа и странски медиуми кои што дали е тоа, не знам, правење сензација, правење повеќе гледаност, кликови кои што буквално објавуваа моменти од самиот ден во четвртокот. Таков момент на нечовечност не гледам поради што друго би било освен да се привлече некаква гледаност и дополнително да се гази на маката на луѓето. Доволно беше потресена цела нација, доволно се потресени и уништени оние кои што изгубија своји деца, роднини, пријатели во целата трагедија. Уште такви снимки да се пренесуваат, како што кажав, кој што еден најголем момент на приватност што треба да биде, тоа да остане во семејството, да може да си обжали семејството како што треба. Тие снимки се пренесуваат, да имавме колеги од кај нас кои што во живо правеа линкови од непосредна близина на тоа, додека се гледа во позадината целите, како да кажам, тие одвивања таму се гледаа во позадина. Реагираа дел од здруженијата и АВМУ и мислам дека и во таа насока треба да има и некаква одговорност за тоа што ако не работи етиката кај новинарот, тогаш треба нешто преземат институциите. Така. Тажни и тешки се деновите кои што ги минавме, верувам дека дополнително, но постои ли можност да воведеме контрола? Пака и ве како архитект работите со многу експерти во многу области. Па на неколку наврати споменавме и градежната експанзија, работите и Скопје и во, верувам, Македонија, не само во главниот град, па може ли да ги вратиме регулативите истите кои што ги имаме на хартија, конечно и да ги почитуваме во реалност? Регулативите се тука, нема што ги враќаме, едноставно треба да се почитуваат и начинот да тоа се спроведува е мое мислење едно од идеите ова што го зборам со осигурањето и нормално со глоби, со казни и со санкции. Иначе кај нас само тоа функционира, глоба, санкција и казна. Па видете, тоа секаде функционира. Разликата е што можеби во некои поразвиени земји тоа е правено пред 3 века, ние сме сега на ниво на тие земји од пред 3 века, така да ке нас така треба да се спроведе. Или тие глоби и санкции од најниско ниво, од фрлање на ѓубре треба да се спроведе. Ние немаме однос, како да кажам, према општо, према заедничко. Ние не го гледаме тоа, ова е наше, него викам ова не е мое.
Така. Така да Се грижиме само за сопствениот така да нажалост мислам кај нас само така се решава со глоби и со санкции. Првата промена во менталитетот треба да дојде по потоа. Господине Пецаков, После глобите и санкции ќе си дојде природно. го споменавме автопатот Скопје-Охрид, за кој сите го очекуваме, го посакуваме за да го поедноставни уживањето на она што значи бисер во Македонија. Ќе го имаме ли конечно до крајот, до почетокот на оваа летна сезона? Не, нема да го имаме до почетокот на летната сезона, него одредена делница до пред искачување на превојот пресека. Тоа е од Охрид до Врбјани со исклучок на патот кај селото Ботун, ќе биде ставен во функција и ќе се вози од двете страни автопатот. Интензивна е работата, такви се најавите и на министерот и на директорот на Јавното претпријатие за државни патишта. Министерот неуморно работи, да го споменеме господинот Коца Трајанов, кој имаше амбициозни изјави и идеи дека навистина очекуваше до летната сезона патот да се заврши, но Не патот, тоа е најава за до Врбјани. Патот е невозможно да се заврши затоа што уште кога беа парламентарните избори, беше даено рок до крајот на 2026, почеток на 2027. Меѓутоа, видите, дегутантно е, веќе разговараме ако долги ги години. враќаме изјавите, многу министри ветува, многу министри кажуваат, значи ова е лавиринт на пинг-понг. Така да. Меѓутоа ова е реалноста, затоа што секој кој што има прилика да патува често на патот Скопје-Охрид, интензитетот и начинот на кој што се работи и луѓето и Така, работниците особено и камионите се последниве различни. години. Да. Јас бев сега викендов во Охрид и ви кажам, стварно работат се гледа, механизација се движи и луѓе, така да. Веќе другата лента е приспособена, сега се спрема таа по која што се возеше и ќе биде Каде затаивме да 32 години немаме еден автопат кој што во кој граѓаните ќе уживаат и ќе патуваат, бидејќи Македонија е мала. Ние за 3 години како држава ја пробивме трасата генерално со исклучок на тунелите и оние мостови кои што тековно се заврши. Ама трасата за онај дел кој што беше возможно се проби. Понатаму затоа и јас пак ќе кажам, оние кои што патуваат 7 години, интензитетот на работа, бројот на работници, камиони, механизација беше видлив за сите. Не се работеше. Зошто не можам да ви кажам. Воопшто не се работеше. И сега од состаноци со градоначалници, од состаноци, мислам на Охрид и на Дебарца, тука од состаноци во Скопје, во Јавното претпријатие на терен, директно со министри, со сите, со надзори, со изведувачите од Синохидро, буквално чести комуникации и сите оние ситни пречки, така наречени, се променати или законски решенија донесени за седо. Која е најголемата пречка за да имаме функционален автопат? Експроприацијата веќе нема пречка. Веќе нема. Начинот на асфалтирање што беше проблем, како е создаван, како требало да биде по која формула. Зарем и тоа може да го погрешиме? Не можам да коментирам сега, не ги знам точно, меѓутоа имаше проблем по однос на начинот на кој што создава асфалтот. Сите недостатоци беа законски решени, а по однос на експроприацијата, она кое што не беше дорешено, со асистенција на местните заедници и со асистенција на градоначалниците во соработка со директорот на ЕПДП и министерот, веќе е откочена таа работа, ќе се одвива процесите на експроприација ќе се продолжат во имотно-правни односи. 2026 или 2027, кога да го очекуваме? Крајот на 2026 беше рокот, онака како што за нас е најбитно како Охрид, ево да го завршиме прво она што е ветено сега. За нас како град, викам, жалосно е, цела Македонија изрешетавме со експресни или со автопатски решенија, го оставивме најголемиот туристички центар во Македонија без автопатско или нека не автопатско нормално поврзување. И тоа е исто така системски проблем и тажно за оваа држава која веќе разговараме. Меѓутоа толку била идејата и толку го сакале Охрид во минатото, ви рекол. Ама посветеноста сега ми дава надеж дека сето она кој што е ветено, крајот на 2026 почеток 2027 онака кој што беше кажано дека можеме да го гледаме крајот на лека по лека крајот на овај антологиски веќе автопат.
убаво кажано, антологиски, но затоа ќе уживаме во она што ќе се создаде допрва и верувам дека ќе уживаме во се она што ќе не очекува во Охрид. Да, можеби за автопатот требаше години и се уште треба, меѓутоа за урбаната мафија пак во Скопје згради се градат многу побрзо од автопатот во Скопје Охрид. Што се случува и граѓаните се сигурно загрижени, мислам секако се загрижени. Ајде тука да не го споменувам не само проблемот со воздухот кој што се случува во Скопје, туку и ред други проблеми. Некако цело време викаат дека ние сме сиромашна земја и немаме пари, меѓутоа многу се гради и многу се купува. Буквално секој некој купува денеска стан. Каков е вашиот став баш за оваа тема? Па видите, прво пари има многу во Македонија. После изгледа дека е така. Ја ви кажувам да е така. Значи, пари има многу во Македонија. Тоа е што тие се кај мал број на луѓе, тоа е друго. Но да е пари има многу. И тоа се гледа по тоа што колку се гради и колку се купува. Така да, многу често и со најблиските пријатели кога разговараме, сите јас као архитект, па као треба све да знам од тој дел и сите ме прашуваат дали се реални цените. Навистина, дали се реални цените? Секако дека во Виена може да купите стан од 2100 евра квадрат, а во Скопје 2500. Не верувам да у Виена може да купите од 2100, може негде. Не зборувам за центарот на Виена. Значи, зборувам за по периферија. Може, и у Италија вие може да купите стан во некое мало место стварно за вие можете за 3,5 трз да купите, што е прекрасно. Но у Скопје исто ќе кошта 3. Но дали е реално, ако некој го купува е реално. Така да проблемот јас каде го гледам во Скопје купците на станови се едните исти. Вие гледате, ја тука, пошто живам у Капиште, кроз прозор гледам Лимак. Лимак светеа долго време 13 стана у првата зграда, сега се 20, со ќерка ми ги броиме, ни интересно. Таму има 100 можда. Конкретно работаме проект во третата зграда на Лимак, еден инвеститор кој има споено цел спрат 4 стана, тоа е значи можда 1 милион евра да се купи. Таа зграда ми викаат дека е продадена, се работи и четвртата со останати малце станови. Да не заборавиме наватувањето тука што требаше да се спои во Скопје и да имаме одреден подземен премин. Тоа е направен од страна на Лимак. Град Скопје треба да направи 2 обиколници. Иначе под зградите на Лимак постои функционален пат чак со сигнализација со све. Така да тоа е више друга тема. Но во однос на реалната цена на станови, таа додека некој ги купува, таа е реална. И таа во централното градско подрачје ќе иде само погоре и погоре, затоа што се помалце локации. На периферија ќе мора да падне, затоа што више сите од провинција имаат купено станови, но некој ги има за да имам стан во Скопје, некој има деца студираат, но најголемиот проблем каде становите растат, тоа се луѓе со многу пари кои што немаат некоја идеја за бизнис, за инвестиции, немаат можеби опции и ги инвестираат во станови како еве во Македонија тоа стално сите инвестираат во стан, станот држи цена. Да. И онда вие ќе видите дека кириите во Скопје се многу мали, а цената вредноста да го купиш огромна. Ти купиш стан 100 квадрата 300.000 евра, го опремаш уште 350.000 евра, а го издаваш не поише од 800.000 евра. Тоа е нереална инвестиција, али тоа така е. Чак што има и станови веќе од луѓе што конкретно знам што ги имаат, не ги не издаваат, него едноставно ги држат. Тие се оние што прават проблем во цената на квадратот, али тоа ќе се случува се повеќе и повеќе. Имаме многу луѓе што не ги познаваме, многу млади што работат, не знам, за странство, што работат крипто, што работат тоа, IT, вамо таму, што така што имаат огромни средства што купуваат некретнини во Скопје. Така цените ќе растат и тие секако дека се реални. Така, кога зборуваме за цените, какви цени ќе не очекуваат во Охрид оваа туристичка сезона? Мислите за станови? И за станови, за цените на станови се веќе поскапи повисоки се извинувам од Скопје. А цените во Охрид се исти какви што се преку цела година кои што ги живееме ние кои што сме во Охрид, туристички град во Македонија приближно 6 месеци. Туризам со веќе рушени рекорди на број на ноќевања, на собрана туристичка такса и од оваа година врз основа на воведените линии и чартерите кои се планираат и понос на слетани на Охридскиот аеродром. Имаме новини токму на аеродромот кој што се наоѓа во Охрид, за сега во четврток имаме пуштање во употреба, да ја кажам, на првата
првиот лет од Истанбул за Охрид. Тоа е одлично, навистина се отвара Поврзување со цел свет. Така е. Буквално Истанбул пошто е центар на светот по однос на дестинации за летање, така да Охрид добива една добра дестинација. Постоечките се тука кои што се, знам дека наредната министерот напорно работи за враќање на неколку линии кои што има. Иначе ние бевме аеродром кај што можеш да се движиш, не знам, до Милано, до сериозни дестинации во Малме, сериозни дестинации во Европа покрај Германија, Швајцарија кои што веќе ги имаме. Во текот на летото го добивме и Белград. Тоа е заради туристите кои што доаѓаат, а се најголем број од Србија, да. И сметам дека во наредниот период доста треба да поработиме да ги вратиме првично, а иначе исто и таа една тема како автопатот, 7 години губевме линија по линија. Не знам зошто, не се инвестираше, не се Но затоа ќе ги вратиме авионските линии побрзо од автопатот и верувам дека... И уште една новина тука околу туризмот е што имаме преку германскиот туроператор, или не знам дали е германски, ама туристите се германски, кои што во ван сезона, во февруари и во март, ќе бидат 2 дена во Скопје, 2 дена во Охрид, преку 40.000 ноќевања, сериозна бројка на туристи ван сезона и тоа е одлично да се покажеме како добри домакини и да го отвориме светлото на Македонија дека е вистинска дестинација за сите туристи. Па поврзувањето без разлика, инфраструктурното поврзување, дали е со аеродроми, број на летови или пак доброто патно инфраструктура те прави поатрактивна дестинација да може секој да те посети. Навистина е така. Ме радува дека освен холандските туристи кои ги имаме во изобилие низ годините, ќе имаме и нови туристи во Охрид и во Македонија секако. Секако. Така да, онако што го кажа Александра за цените на становите, што се случува и со цените за туристите, затоа што многу од нив не само и минатата година, туку и секоја година се жалат дека цените кај нас во Охрид се што се жалат? Епа луѓе туристи кои што доаѓаат, кои што велат дека цените во Охрид се повисоки од Грција. Прво, значително сме поевтини од Грција. Мислам дека ти поќе од мене знаеш за цените во Грција и сите ние кои што ја посетуваме таа летна дестинација, огромна е разликата во цени. Охрид е се уште ефтина дестинација. Очекувањата на домашните туристи дека треба да за одредени цени, да кажам, да се поразлични. Охрид е цените на зборувам за угостителско-ресторанскиот сектор, се приближно еднакви, исти или со она што представува најголемите репрезентативни ресторани во Скопје, така да цените се нормални за тие едни услови. Јас кажав не случајно на почетокот го одговорив, ние ги живееме тие цени 12 месеци, како Охријани треба да бидете свесни за тоа, нема скоро никаква... Видете, рецесија е секаде. Да се разбере, не е само во Охрид. Да, ги живееме цените со ресторанско-угостителските услуги во текот на 12 месеци, меѓутоа споредбено со сите оние кои што имале можност да посетат да кажам други туристички дестинации па дури веќе Албанија е доста поскапа од нас. Да, и тие работи и тие информации ги имаме со оглед на тоа што они многу патуваа во Албанија поради цените, туристите, меѓутоа и тие ги качија. Сосема посебно последниве 3 години се доста покачени. Ама реалноста јас пак кажав, ако цените во Охрид на ресторанско-угостителските услуги се на ниво на цените на главниот град, не гледам тука зошто ние сме биле поскапи и не знам од како што спомнавте Грција, тоа уопште не е точно со Грција. Дали па ресторанските услуги во Скопје, во добрите ресторани, ја ви гарантирам да се исти како и во Грција, и во Италија, и во Милано, било каде. Така да сега да не ги кажувам неколку, але тие 4-5 ресторани што се добри во Македонија, исто толку мене често кога одиме во Милано, толку не. Да, имаат и повисоки цени кај нас. Па сега нека да, или еве банално има, сега да не ги кажем кој, има во Скопје пица одлична како во Италија, која што кошта 850 денари. Во Италија најскапата пица у Сорбилју Милано е 19 евра. Така да цените се исти, или кафе веќе дојде у Дебармало 120 денари негде, 150 денари еспресо, мислам евро и 20 цела Италија додуше на шанк. Али јас пак гледам нешто другачие стално што кажам. Ово ние збориме с цените во Охрид, дали скупо или доаѓаат некои холандски туристи да јадат паштети да спијат у пештани во апартман. Ние Охрид можевме да го направиме елитна дестинација. Така. И можеме да го направиме. Ја често пошто службено патувам у Милано и некој ќе носи нешто Лагоди Комо. Па знаете што е Охрид за Лагоди Комо? Што Охрид зборам како езеро и како околина. Да, градот сам по себе, али Охрид
залагоди кому е Измислен. Измислен. Или сите тие околу кои сакаш Тогаш ќе да вулгаризираме цената темата околу цените. Околу цените. Ама Ја не управо зборувам тоа тука сакам на да го масата, кажам. не Ох, на кој што Јасно. туристите го прават. Иначе нормално да разговараме. видете, тие туристи не ви требаат во Охрид. Ја да справам стратегија за Охрид, ја така мислам. Вие сте градоначелник, не сме да кажем. Охрид треба да има 5 звезди хотел, да има 2 5 звезди хотела, да биде елитно, да ги носите од аеродром со хеликоптер, па да ги носите од Галичица на лов, па да им правите затоа си го имаат филмови, Светинаум не знам. кој и како елитен и како таму се успева да се Преубаво, но од Светинаумот кој ќе се паркирате на тој некој земјан паркинг никако, поминувате Сега. низ еден вашар да стигнете до Светинаум. Така е. Охрид има лесковачки роштилју центар. Пченки, овие, како се викаат, амерички крофни, ово. секаде некако ги секаде некако ги Пошто сте лоцираме. шетан, јас знам дека и во Милано имат на во пошта Милано исти има работи, и така да пченки, да и- молам да. дека се да. Градоначалникот да јас Да вие застанеме викате одбрана патувате на град. службено во Милано, Така. ево повелете слободно кај катедралата на секој 50 метри За имате жал од го има. Костени до сакате А не Виена само да пченки, разговараме, да. сакате да разговараме Њујорк, сакате да разговараме на мостот Биг Бен кај што е волен, кај сакате да разговараме колбаси, значи тие се нормални процеси, чанти стрит кои фудот, што се со- стрит фудот така е е. култура која што продава и Охрид го има за во период ми се чини дека беше пред 5 години или 6, кога доби унифицирани куќарки на едно место поврзано со овој стрит фуд или брза Еве, храна. ви предлагам да го да бидете домаќин на господинот Пако и Во да секое време сите сте добре да го да ја доживее Охрид на една вистински различен начин, бидејќи на вистина она што го споменав за Светинаум, да не го наградуваме со паркингот, на вистина успеваат бар тамо да задржат нивото на кој што секој турист треба Не да само ужива. Светинаум, цел Мора Охрид да е е- прекрасен, Така е, цел Охрид целиот е Охрид. Мора да ја завршиме емисијата, јас се извинувам, веќе ми кажуваат дека е готово. Јас само сакам да ви се заблагодарам. Ние ќе останеме да си го продолжиме разговорот, меѓутоа сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство овде во емисијата и да се гледаме Многу во иднина работи за убави останаа работи. недокажани, Сега но ќе си ги докажеме. така Да, Во некои поубави време. во некој Така е. поубави Ви време. благодариме за денешното издвоено време.